На 20 дена пред стартот на учебната година неизвестно е дали училиштата ќе ги отворат вратите за учениците. Бројот на заразени од коронавирус е во пораст, а дали до 1 септември епидемиолошката состојба ќе дозволи настава со физичко присуство не се знае. Молки од Министерството за образование на почетокот на јули само известија дека институцијата има подготвено 3 сценарија, но после повеќе од еден месец уште не се знае според кое сценарио ќе започне учебната година, онлайн, комбинирана или со физичко присуство. Но начинот на кој ќе се одржува наставата не е единствениот проблем на наставниците. Овој септември ќе се соочат со низа предизвици, меѓу кои и најавените промени, зашто просветните работници сметаат дека ресорното министерство нема стратегија како ќе ги спроведе. Новата концепција за прво и четврто одделение требаше да донесе и нови учебници, но се уште ги нема. Ова го открија повеќе наставници кои сакаат да останат анонимни поради притисоците на работното место и стравот дека ќе ја изгубат работата. Немаме конкретни сознанија кога ќе бидат готови наставните материјали. На последната обука во јуни ни беше соопштено дека согласно новата концепција ќе има нови учебници, но ние не можеме да ја подготвиме наставната програма бидејќи немаме учебници. Наставниците реагираат дека третата обука за новиот концепт во основно образование се уште не е почната, а се планира да почне дури следната недела. Се поставува прашањето зошто Монија повторува истата грешка од лани, кога поради неподготвеност учебната година почна на 1 октомври. Дека учебници за прво и четврто одделение нема, покажа и јавниот конкурс кој до пред неколку дена беше објавен на Бирото за развој на образование за ревидирање на наставните материјали, кој потоа беше повлечен од официјалната веб страница.